Cekun 80 metri, zove Y mužice 5, Foča, Drvar, Maribor. Cekun 80 metri, povikova Y mužice 5, Foča, Drvar, Maribor. Y mužice 5, Foča, Drvar, Maribor, povikova na 80 metri i primjenjiva na prejem. Y mužice broj 5, Foča, Drvar, Maribor, povikova Y mužice broj 5, ksilofon, Valjevo, Jadran. Y mužice broj 5, ksilofon, Valjevo, Jadran, te povikova i sluša prijem. Y mužice 5, ksilofon, Valjevo, Jadran, Y mužice 5, ksilofon, Valjevo, Jadran, Y mužice 5, Foča, Drvar, Maribor. Dobar den, dragi prijatelje, ti pogodaram što se odzve na moj poziv. Na početak od maksimalno 7.3 i raport za tebe 5.9, petica devetka, QTH Berovo, Berovo i operatorka Biljana. Se nadjevam deka se je vored, pa mikrofon od Y mužice 5, ksilofon Valjevo Jadran, te slušaj Y mužice 5, Foča Drvar Maribor. Vored je Y mužice broj 5, Foča Drvar Maribor, ovdje Y mužice broj 5, ksilofon Valjevo Jadran. A draga Biljana, dobar den, drago mi je što već slušam. Raport za vas, odnosno signal od 5 i 9, mjesto na javovanje mi je Kočani. Znači moj od QTH je Kočani, kako Kosovo, Osijek, Čačak, Avala, Niš, Istra. I moje to ime je Vane, kako Valjevo, Avala, Niš, Evropa. Se nadavam deka to je sve primjeno i mikrofon od postavno za vas u Oberovo. Y užite broj 5, Foča, Mostar, Dubrovnik, Y 5X, Valjevo, Jadran, resluša, prijem. Y mužice 5X, Valjevo, Jadran, ovdje Y mužice 5, Foča, Drvar, Maribor. Vorete Vane od Kočani, se je 100% primjeno ovdje u Oberovo. Ako te interesira, rabotam ruđe FT200 antena dipoz 80 metri, mikrofon dinamički. Vreme to kaj nas je ladno. Inako QSL kartata je 100% sigurna. Odno pred ti blagodara mi na tvojata. Ništo posebno, pa mikrofon od za Y mužice 5X Valjevo Jadrana, na te sluši Y mužice 5 Foča Drvar Maribor. Voreti Y mužice broj 5 Foča Mostar Drvar, Y mužice broj 5X Valjevo Jadrana, se postano vraća za vas. Biljana, se prime sve 100% i drago mi je što se javi i što mi gi dade tije informacije. Inako, rabotam to radio stanica FT227RB, antena tipo, vreme to Vokočani je to sneg, znači vrnežljivo, temperaturata negde oko minus 10 stepeni Celsijusovi. Inako, moja to QSL kartička za tebe isto tako će bude sigurna. Se nadam da kad pojete kad dobijam preko QSL biroto i kad nema problem. Mnogo pozdravi za vašeto društvo tamo, za sve te radioamateri u Oberovo. I poželujem mnogo uspeh, održavanje na 100 podalekih vrstki i mnogo golem broj na vrstki. Se nadam da kad počesto će se slušame. Sa to je završivam našeta prijatna i ugodna vrstka. Ti blagodaram prijatno i se najubavo. Y 5 Foča Mostar Drvar, Y 5 X Valjevo Jadran završiva. Prijatno. Викам Реджовски Горан, ученик съм в 7-2 отделение при Централното основно училище Дивно Манишевски от Бел. От кога си радиоматер? Па радиоматер веќе съм една година, сега втора пор. Што те натера станеш радиоматер? Па аз бидејќи съм
близо до радио клубот, повеќе пати сум посетувала. Кога беше земјотресот во Црна Гора и во Букурешт, сум слушал како работат и тоа ме заинтересира и сега работам. Многу брзо примаш. Колку знака во минута примаш? Па највеќе околу 90-100 знака. Примам, а предавам исто околу 100 знака. Кај многу? Па, многу. Освен радиоаматерството, што друго те интересира? Па, освен радиоаматерството, сум влюбен во музиката и сакам да свирам на гитара на мандолина. Учествуваш и во вашиот оркестар? Да, учествувам. Музика, радиоаматерство, има ли нешто слично? Па има, ако слушаш музика, тоа е и радиоаматерството е во еден вид музика. Таков ученик си? Одлично. Нема ни еден предмет проблематичен? Не. Светлана Самарджиска. Гора ми изгледа добро, предана. Да. Дали се ловеше ти? Па, прилично. Се со некој мал играч. Гора не. Провери дали добро ловеше. Како е до сега? Сашо, Данка и Дајанка. Дел од екипажот на радио клубот од Берово, што на републичкото првенство зазема прво место. Сашо, Данка и Дајанка се близначки. Ги разликуваш ли која? Која е Дајанка? Ова е Данка, ова е Дајанка. Дајанка, кое место го зазнавате прво? Прво место на дисциплината КОЕРКО. А кој беше подобар? Вие или Данка? Данка, малко по-добро беше. Данка, воспоставаш ли врски преко вашата станица, вашиот знак? Кој е знакот на клубот? Знакот на клубот е U5FDM Берово. Берово. Разговараш ли со своји другари од радиоклубовите во републиката? Да. Сашо, витрината е пуна со QSL картички. Меѓутоа, тука има една друга витрина. Што представува таа? Таа представува дел од она што го сликале фото, што го сликала фотокино клубот секција при клубот во Беро. Thank you.
Pravo svežina. Снегот, што вчера обилно паѓаше на целата територија на општината Берово и за само еден час наврна нови 10 сантиметри снежна покривка, не предизвика никакви тешкоти во нормалното одвивање на патниот сообраќај. Од секцијата за патишта во Пехчево сме информирани дека сообраќајот на патниот правец Берово-Виница нормално се одвива. Во Беровска општина веќе еден месец е во тек откупот на тутунот од последната реколта. Во предпријатието за производство, откуп и преработка на тутун Југотутун од Пехчево не информираа дека досега се откупени вкупно 170 тони. Од друга страна, не информираа во Југотутун, карактеристично е што во последните неколку години постојано се намалува тутуновото производство, заради што за напред се предвидени редица стимулативни мерки со кои што се очекува зголемување на површините под тутун. Откупот ќе трае до крајот на март, а ќе бидат откупени околу 260 тони тутун. Минатата година работните луѓе и граѓаните од општината Берово и припадниците на одбранбените структури ја завршија со пригодна свеченост на која командантот на Скопската армиска област ни ја врачи големата плакета на Југословенската народна армија, што ни ја додели сојузниот секретар за народна одбрана генералот на армија Никола Љубичич. Тоа признание за успесите во одбранбените подготовки го споделуваме сите во општината. Во работните организации се постигнува добри стопански резултати и добри одбранбени подготовки. На воените вежби и на вежбите на единиците на цивилната заштита постигнавме завидни резултати. Општинското собрание се обидува секој пат да издвои средства и за оние обществени организации кои постигнуваат многу добри резултати. Членовите на народна техника, учесниците од училиштата, учениците од училиштата и нивните слободни активности, а тука секако спаѓаат и радиоаматерите од Берово, на граѓаните и работните луѓе од оваа општина ни донесуваат вредни успеси од републичките и сојузните надпревари. Сите тие секако со својата работа придонесува општината Берово годинава да е носител на најголемото признание што го доделува сојузниот секретар за народна одбрана на едно општинско собрание.
просторите на U5FDM на радиоклубот во Берово, честопати се место каде во вечерните часи доаѓаат и малку повозрасни радиоматери. Тука заљубените во радиоматерството вежбаат, ги надополнуваат своите знаења, својата брзина. Овде крај нас се Бранко Мокански, кој што ја завршил Југословенската народна армија во 77-ма, и неговиот другар, колега во радиоматерството, Никола Шахпански, кој што во армијата бил некаде пред 22 години. Бранко, како што пред малку ми кажа, во радиоматерството се љуби во армијата. Како? Па видете, да бидете радиоматер денес е навистина тешко. Фактички, мојата љубов према аматерството е добиена на регрутацијата во моето родно место. И кога стигнав таму, јас бев фактички почетник, ништо не знаев. Од таму ја запознав оваа работа. Кога почнав со обуката, за мене стана многу интересно радиоматерството и таму негде после 7-месечна обука јас станав љубител на радиоматерството и постигнав некоја брзина негде од околу 70%, колку што ми беше класно за полагање. Дали ја постигнувате таа кондиција сега? Дали ја одржувате брзината? Па, видете, јас сега редовно тренирам, кондицирам овде во клубот, радиоклубот Дина во Берово, и моментално се наоѓам скоро на истото брзина, може со 10% помалку. Друга Никола, Бранко пред 2 години дошол армијата. Вие нешто 20 години, 20 години пред него. Како со помладите? Дали се побрзи? Дали ги достигнуват? Па, големата волја за звукот на радиотелеграфијата. Јас се залюбив во армијата и од овај звук не можам да одолевам. И после, едно пауза вака, додека не беше отворен радиоклубо, паузира. И од тоа е како отворен клубо, после територијалната одбрана, јас сум стално со радиостаница, стално работам, кондицирам и за сега се уште не се предавам. Љупчо Билјана, вие најчесто во група воспоставувате врски. Гледавме, дневникот ви се полни се повеќе и повеќе со воспоставени врски. Билјана, ти разговараше со свој колега радиоматерот
Кочани. Со кои градови во Југославија воспоставуваш врски преко фонија? Можам да речам дека нема некој, со некој радиоклуб да не сме воспоставиле врска. И претежно на фонија, малце ограничени сме да воспоставуваме врски, меѓутоа телеграфија скоро и да не постои граница. Инаку, јас лично, најдалечна врска воспоставена фонија ми е со Словенија, односно со радиоклуб од Лјубљана. Љупчо, картата е на светот е мала. Дали е мала и за тебе да прошеташ низ неја? Кои се твои најдалечни врски во светот? Па, картата на светот овде што е пред мене, она е на вистина така мала, но овде на уреджајот на станицата таа е уште помала. Мене најдалечни вези ми се со Норвешка, Шведска, Данска, имам и со Америка од Флорида, работено преку овие уреджаји. Марија и Весна, студенти, поретко членови, поретко доаѓаат во клубот, од постарите радиоматери. Едната, студентка на филозофскиот, а другата на економскиот факултет во Скопје. Весна, се уште во слободното време доаѓаш тука. Кој ти ја пренесе љубовта кон радиоматерството? Па љубовта кон радиоматерството е, мислам, ќе одамна желба. Тоа е желбата на татко ми, кој е еден од членовите на овој клуб, основател. И љубовта кон радиоматерството ми ја пренесе тој. И еве во овие слободни часови, кога сум овде во Берово, ги го користам да воспоставам некоја врска со светот, да поразговарам малце. Марија, во гимназијата, до пред една година, ко сакавте радиоматерството, и зачувате физиката, хемијата. Мегутоа, највисок достигнат постигнете во една друга наука. Која? Да, тоа е точно што го кажавте. Највисок успех достигна во астрономија и преку движењето наука на младите во Организација на народна техника. Имам освојувано повеќе награди, меѓу кои е освоено второ место на астрономија на републичките надпревари. И тоа беше услов да настапам и на сојузните надпревари што се одржаа во Нови Сад во рамки на истото движење во Организација на народна техника на Југославија. Сета таа активност, благодарејќи на таа моја активност, денес јас сум член на во главно степендист на Титовиот фонд и тоа ми представува голема гордост и пред мене постои обавеза да бидам исто така и добар студент при Економскиот факултет. Големата плакета на Југословенската народна армија значи успех за сите во општината, а тука секако се и нашите вредни радиоматери или беровските амбасадори на мирот. Тие секојдневно низ етерот воспоставуваат врски на пријателството, врски со сите момци и девојки од целиот свет. Кога реков дека признанието, големата плакета на Југословенската народна армија е и нивни успех, мислев пред се на вклопувањето на радиоматерите во многу активности од одбраната и заштитата. Ке го спомнам само огромниот придонес на радиоматерите од Берово во акцијата «Сите во одбрана и заштита», кога тие со своите радио станици одржаа врската со сите учесници во вежбата во општината и со републичкиот штаб на акцијата «Сите во одбрана и заштита». Thank you.
Dragan Manovski, Zdravko Bošnjakovski i Mića Rulovski se osnovači na radiomoterskoj klubu Divna od Berova narečen, pojedna blaga, tako što vero Berovčani mnogu ubava planine u okolinata na Berovo. Drugar Dragan, koliko godini postojete i koliko vrski da se kad vas postavite? Radio klub Divna Berovo je formiran 1967. godine. 10 godina intenzivno raboti za obučuvanje na kadrovi za vrski koji se održuvaat u celio svet na telegrafije i fonija. Našiot klub ima održano okolo 6 do 7 hiljada vrski su celio svet, najpoveće telegrafija, a nešto održano i fonija. Drugar Miko, zajedno so Zdravko, vi ste prvite radiomateri od Berova što imate lični pozivni znaci, radiotelegrafisti od Ftora B klasa. Što vodi to lični pozivni znaci da dobivate? Pa vidite, ja sam star radio operator koja me zaljubila vojska od 1958. godine i do dan deneska aktivno rabotam i ne sam propustio na održavanje na vrski sa zemljot i sa stranstvo. Imam dosta noći neprespijeno, evropske da celbu imam hvateno, Grenland, Brazil i nema kapće od zemljota topka kada ne sam je hvatil. I žel da imam u posljedno vreme klubo da se zbogati sa poviše radiostanici na kratko vranova dožina i na ultra kratko vranova dožina sa koje nešto повише ентузијасти, радиотелеграфисти ќе се здобијат со свој личен знак, со кој нешто ќе омогучат присуство радиопреданики во неговиот дом. И што повеќе радиоматерија во исто време да работите, добиете и станици во домовите. Да. Другар Здравко, видовме денеска со најмладите и ми е пренесувате љубов на нив. Па јас како повеќе годишен работник овде во клубот Радио клубот Дивна Берово. Значи, моето искуство го веќе пренесувам на помладите генерации кои се здобиваат со овие знаења кои ние досега ги имавме. Ние ланската година, 1979 година, обучивме 28 радиотелеграфисти со С класа и некаде околу 6-7 радиотелеграфисти со F класа. Овие од С класа веќе почнаа да работат на радиостаниците, така да оваа радиостаница веќе на нас значи не може да ни служи поради тоа што се трупаме по 5-6 души на уреѓајот. Ние ќе треба за напред да набавуваме нови радиостаници кои ќе ги пренесуваат овие младите, значи своето место, нашиот роден град Берово, ќе го представуваат во далечните земји, како ние што ги пренесуваме во Австралија, Аргентина, Америка и во други земји во земјината обала. Јас сметам дека за напред, значи овие млади радиооператори ќе ја преземат нашата иницијатива и ќе бидат уште поактивни и од нас. Друга.